Поради зголемените трошоци на струја и растот на цената на горивата, Уздружението на даватели на комунални услуги АТКОМ бараат од владата да им помогнат во справување со последиците со економската криза. Доколку тоа не се случи, Уздружението вела дека ќе мораат да ги покачат цените на услугите, односно тоа значи дополнително зголемување на сметките за комунални услуги. Или владини субвенции, или повисоки сметки за граѓаните. Децидни се комуналните предпријатија од земјава кои тврдат дека се нарапна издржливост. Неколку години цените на услугите кои ги даваат се исти, а трошоците им растат. Евентуалното покачување на сметките за вода и за ѓубре ќе биде нов шок за граѓаните, кои од јули плаќаат и повисоки сметки за струја. Владата како страна која со своето делување има влијание врз енергенсите чија цена се покачи, што директно имаше импакт врз нашето финансиско работење и обстојување, бараме да излезе во пресред и да обезбеди финансиска помош преку блок дотации за покривање на делот за губите или, по-конкретно, да ја покрие разликата на трошоците за електрична енергија меѓу планираните и фактички настанатите. Спремни сме за средба на која ќе разговараме за критичната состојба на нашите предпријатија, бидејќи кризата го доведе во прашање нормалното работење и обезбедувањето на комунални услуги. Се жала дека сметките за струја драстично им се покачиле. Па така Скопски водовод со новиот договор за струја од септември ќе плаќа над половина милион евра за струја, или пет пати повеќе од сега. Дополнително сме оптоварени со наследени обврски кои што предпријатието ги имаше некаде повеќе од 300 милиони денари. Сега сме некаде на околу 270 милиони денари и сето тоа после летниот период ќе го практично и оневозможи нормалното функционирање на водовод и канализација. После нова година, т.е. од декември месец, сметката конкретно во моето јавно комунално предпријатие е зголемена петкратно. Или во просек за 2021 просекот за електрична енергија изнесува со бројки додиме 900.000, наредните месеци достигнува сума до 5 милиони денари. Трошоците за комунални услуги за граѓаните во последните три години се зголемени за речи 1400 денари. Синдикалната потрошувачка кошничка покажува дека во јуни 2020 година за едно од четиричлено домакинство им биле потребни околу 10400 денари, додека пак во јуни годинава им биле потребни 11800 денари. Јуни 2020 година, домување 10422 денари. Јуни 2021 година, домување 10800 денари. Јуни 2022 година, домување 11801 денар. Според граѓаните, тешко е да се издржи било какво зголемување на цените на комуналните услуги, со оглед на тоа дека има многу ниски плати и пензии. Не знам зашо се покачува таа, не би требало, а струјата мора да се покачува. Тешко ние што имаме малце пензија. Ги строшија сите пари, ги покрадува и се немаат никако фонд со пари и дај по народот удре. Здружението АТКОМ обединува 90 јавни комунални предпријатија, даватели на комунални услуги на територија на целата држава.